По повод новогодишните и божикните празници, во католичката црква Пресвето Срце Исусово беше организиран божикен концерт во организација на католичката црква и винковата конференција. Композициите беа исполнети од прекрасните гласови на девојките од Куцтик Наумов од Битола под диригентска палка на маестро Любомир Трифуновски, придружени од неповторливите клавирски ноти на професорката Мери Кавкалеска Стилкова, како и звуците на виолина од Иванчо Робе. Атмосферата беше надополнета од волшебниот глас на Ирена, а присутните ужива и во божикната поезија. Настанот беше организиран како подарок за битолчани и една препознатлива музичка честитка на Куцтик Наумов по повод новогодишните и божикните празници.